Предмет ликовно образование. Оделение прво. Наставна содржина. Контрастна текстура. Наставник Виолета Петковска. Техничка поддршка Виолета Петковска. Директор Сојна Спасеска. Основно училиште Кочо Рацин, Охрид. Наставни цели: совладување нови знаења, запознавање со начинот на изработка на вештачка текстура со разновидна изработка на хартија, развој на визуелна и тактилна перцепција на учениците, развој на креативни способности за изнаоѓање на нови решенија и комбинирање при реализирање на нови текстури, технички задачи, развој на техниката обликување со развој на моторните способности и обработка на хартија како материјал. Материјал за работа: бела и обоена хартија, блок за цртање, ножички, лепило. Воведна активност: дали уметникот создава разни текстури на своите уметнички дела, на сликите, а особено на вајарските дела. Дали тој создава имитација на рапава, мазна, пријатна, непријатна, мека, тврда и така натаму површина? Одговорот е да. Активности со ликовните елементи. Ако ги допреме некои површини на некои слики или на некои вајарски дела од дрво, камен, метал, можеме да почувствуваме дека се рапави, мазни, груби, нежни. Ево пример на текстури метнички. Дали ние можеме со хартија, кога механички ја туткаме, ја кинеме, ја сечиме, ја дупчиме со помали поголеми дупки на хартијата да добиеме текстура? Кога ја туткаме хартијата, станува нерамна, па ја исправаме, тогаш е помалку нерамна, но не е мазна како на почетокот. Активност на учениците. Земете лист хартија и обидете се да туткате гужвате. Хартијата таа станува нерамна, па ја исправате, тогаш е помалку нерамна, но не е мазна како на почетокот. Земете бел лист хартија, скинете ја хартијата, па на едниот крај залепете го, а другиот крај да биде слободен. Пример тука. Втор пример, кај што ја туткам хартијата, каде што хартијата е скината, каде што едниот крај е залепен. Со претходните активности добивме текстури по механички пат. Ваша следна задача е на мазниот лист од блок да направите творба на која ќе залепите разни видови текстура, кои сами ќе ги направите со истражување на најразлични начини. Формите може да се сечат, лепат, комбинираат, помали, поголеми, да внимавате при работата и при лепењето. Само евалуација, анализа на творбите. Какви се текстури се добиени преку визуелна и тактилна перцепција? Заклучок дека со една обична хартија, со наша фантазија и труд добиваме имитација на разни текстури. Пример. Ево креативни текстури. И на крај ви благодарам за вниманието.